Како дел од јубилејната 30-годишна ликовна кариера на сликарот Данчо Атанасов, вчера вечер во фоаето на Центарот за култура Бели мугри беше отворена неговата најнова изложба на пејсажи, мртва природа и други оригинални уметнички дела за сите љубители на ликовната уметност во Кочани. Од моето творештво овој настан стварно ме импресионира публиката што е толку заинтересирана да погледнат изложбата. Меѓутоа, можам да кажам, иако е ова втора изложба у Кочани, моја самостојна изложба, и сѐ уште постои интерес за моите дела да ги видат и самите дела кажуваат колку има сплотеност во работењето мое и колку ја сум се жртвувал да постигнам еден така пријатен амбиент во самиот простор да предизвика моето дело. Пред присутните свое обраќање имаше и директорот на Центарот за култура Бели мугри Коце Стојменов. Зацртавме да дадеме повеќе простор и внимание да одвоиме на уметниците од Кочани, од Кочанско. Сепак тука би требало да се сфати, значи, не само оние што живеат, значи, што потекнуваат од Кочани, што се може и надвор, што живеат надвор од Кочани. Тоа почнавме со нашите активности, продолжуваме сега со изложбата на творештвото на Данчо Атанасов, значи 30 години од неговото творештво. Значи, за кратко време продолжуваме пак со самостоен автор. Значи, оваа година на полето на ликовната уметност сакаме што повеќе изложбите да бидат на самостојни автори. Инаку, ова е втора по ред изложба на Данчо Атанасов во Кочани, а која и овој пат имаше успешен епилог.